На крајот од овој месец завршува откупот на тутун. Ова е последниот рок до кога тутунарите треба да го предадат своето производство. Според процените, досега се откупени 15.000 тони тутун, што изразено во проценти е околу 80% од минатогодишниот род. Очекувањата на надлежните се дека до крајот на овој месец ќе бидат предадени уште 5.000 тони тутун. Оваа година откуп на тутун практично оди изврсно, како што можете да слушнете дека само имаме второстепената комисија само во еден случај работела, така, значи, откупот правилно се откупува. Просечната цена која е постигната оваа година е 186 денари за килограм тутун. Министерот Цветков вели дека досега откупот се одвива без проблеми. Сѐ ова според него се должи на поволностите кои ги добија откупните компании, а како резултат на интензивни средби и преговори. Ова не е случајно што тутунот што вака глатко тече. Вие знаете дека пред самиот откуп ние интервениравме во законот за тутун, каде што направивме на поволност на откупните компании, поволноста за набавка на средствата што треба да го платат тутунот. И сега кога се има договорено процедурата како ќе тече откупот и секој оној што ќе отстапува од таа процедура ќе си ги сноси последиците. Годинава се очекува да бидат откупени вкупно 20.000 тони тутун, што претставува за 20% помала количина во споредба со лани.